Нови животни во Штипскиот зоопарк. Две нови животни станува збор за џужисти кози, исто така и го зголемивме фондот кај кај бреберските овци, донесовме женка и уште еден мажјак, така за да имаме и овде приплод, инаку кај сите други животни имаме приплод, имаме потомство. Се надевам дека и овде ќе се случи тоа. Во моментов единствениот зоопарк во регионот располага со над 40 видови животни. Дневно се трошат по неколку тони храна, главно обезбедени од донации. Пожелно е од граѓаните кои имат добротворен прилог да даде нешто во житарици, во леп, бајат леп, во било што. Наскоро предпријатието ќе обезбеди и ново живејалиште за Срничката која беше спасена од ловџи во Делчевско. Со работка со фирмата Актива, со преговори на градоначалникот и мене, успеавме да обезбедеме на ново живеалиште кој ќе се прави од утре, ќе биде на површина на 100 метри квадратни и тоа ќе биде за новата Срна кој што ја најдовме. Новото Срнче ќе се добие убаво живеалиште покрај патеката овде, а пауните ќе може да се прошират кај што и беше нивното живеалиште. Зоопаркот е место кое секојдневно го посетуваат стотина посетители, главно деца. Па скоро јас доваѓам секој ден. Ги користам лулашките и ги храним животните. Убаво е. Често ли доаѓаш? Да. Што ти се свиѓа најмногу? Па малото пони што се роди пред 14 дена. Свиѓаат ми се пауните, срничките. Па омилени животни ми се зајчињата, исто така и малото пони и многу дари животни. Од отварањето до сега зоопаркот во Штип го имаат посетено над 30.000 посетители, а овој парк е место каде училиштата одржуваат и часови во природа.